Лето е, жешко е, температурите уште повисоки, одмори, патувања, забави, се заедно. До сега бевме насочени повеќе на концерти, фестивали и сите збиднувања, кои не си дозволивме да ги пропуштиме. Но сега и нашето Скопје се враќа во форма. Веќе од 17 август, Централ Парк, по кратка пауза од балканската естрада, повторно ги отвора своите порти, па забавата може да започне. Од следниот викенд, Скопје ке гори. На сцена сите долго очекувани и посакувани музичари. Тие тука за нас, ние тука за нив. Па да почнеме со ред. На 17 август, први на сцена ке се качат Јала Брат и Буба Корели. Односно на 24 август следува Мокната Сенида. Имаш мишиќе да отвориш врата и покажеш се остан. Ти си тако ја. И када преѓем преко прага, чини ми се да питаш ме дали имам ја нешто да дам. Крајот на месецот, или поточно на 31 август, на големата сцена, микрофонот ке го фати харизматичниот српски пејач Релја Попович, кој нема да ве остави рамнодушни ниту во еден момент. Ми амор ме зове, каже ми хало, бе писањам беле јахте цео живот да нас прате. Ми амор ме зове, каже ми хало, бе би хочил ланце златне око сата дијаманте. Ми амор ме зове, каже ми хало, хоче суда да ја водим, најлепшу децу да родим, ми амор. И да повториме уште еднаш, чисто да не заборавиме. Од наредна недела, во дискотека Централ Парк во Скопје, ке не забавуваат најголемите актуелни музички имиња на Балканот. А вие спремни ли сте да започнеме уште една заедничка дружба со многу забава?